Вечерта помеѓу 17 часот и 30 минути и 18 часот на магистралниот пат Кочани – Штип во непосредна близина на Облешево дошло до сообраќајна несреќа во која учествувале автобус со беровски регистарски таблички и патничко моторно возило Форд Ескорт. Од директниот судар со тешки и телесни повреди се здобиле патниците од Форд Ескортот, кој бил речиси целосно згмечен. Поради тоа интервенирала противпожарната служба, чии припадници со стручна интервенција успеале од возилото да ги извлечат заглавените и повредените патници, кои со возилото на брзата помош се пренесени во Општа болница Кочани. Едно од нив со скршеници на екстремитетите и други повреди. Меѓу повредените имало и едно дете. Веднаш по несреќата на местото на судирот беше екипа на телевизија Кочани која сними дел од акцијата на пожарникарите кои го извадија заглавениот патник од Форд Ескортот. И синоќешната сообраќајна несреќа која се случи на кракот од Кочани до Штип од магистралата М3 потврдува дека тој по целата должина претставува црна точка, бидејќи е полн со опасности за учесниците во сообраќајот од секаков вид. Трагичниот билтен од сообраќајните несреќи дополнително ја оправдува изградбата на експресниот пат со нова траса, се со цел да се подобри безбедноста на патиштата во овој дел од државата. Увид на местото на несреќата изврши екипа на полициската станица од Кочани и јавното обвинителство, кои ќе работат на утврдување на причините за истата.